kratki najavi za dinas. Екологистите бараат казни за уништувачите на трската на Охридското крајбрежје. Одложена седницата на Охридскиот совет поради заразен со ковид. Синдикатите се подготвуваат за генерален штрајк. Охридските трговци ги почитуваат законските одредби за недела неработен ден. Поскапуваат горивата. Со содржините на дневникот започнуваме по временската прогноза. Гледајте не. Во Охрид денес ледено утро со невообичаено ниски утрински температури кои донесоа умерен мраз во текот на денот претежно сончево, но ветровито време и многу студено со максимални минус 2 степени Целзиусот. Во текот на ноќта кон вторник ведро и многу студено. Во вторник на најголем дел од Европа претежно стабилно време со зголемена облачност, но релативно топло. На крајниот исток и југоисток од стариот континент студено за овој период од годината, а локално во источните делови од Европа слабе врнежи од снег. Утре на Балканскиот полуостров ќе преобладува претежно сончево време, ќе биде локално облачно, но многу студено со температури невообичаено ниски за овој период од годината, кои ќе се движат во интервал од минус 4 до плюс 4 степени Целзиусови. Во Македонија во вторник ледено утро со појава на умерен мраз, ниски утрински температури кои ќе бидат во интервал од минус 16 до минус 4 степени. Во текот на денот сончево време со локална облачност и ветровито студено со до умерен североисточен и северозападен ветар. Максималните дневни температури во Македонија утре од минус 4 до плюс 4 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник студено утро со температура од минус 11 степени, во текот на денот сончево со локална облачност и засилен североисточен ветер, максималната дневна 0. Во среда и четврток студено утро температури од минус 9 до минус 5, во текот на денот сончево со локална облачност и температура до 2, односно 4 степени, во петок веќе потопло. Умерено облачно, ќе има и сончеви периоди, а дневната температура ќе достигне 5 степени над нулата. Дена големи заштеди во Комодите Хоум. Стотици квалитетни производи со најекономични цени. Најголем избор за вашиот дом. Побрзајте и заштедете повеќе. Понудата завршува на 31 јануари. Открите ги најдобрите сезонски понуди и попусти при посетата на нашите продавници низ цела Македонија. Јавете се бесплатно на бројот 0800-10510 или купувајте брзо и лесно на komoditahome.mk со бесплатна достава до вашата адреса. Комодите Хоум. Чувствувајте се удобно. ArtWall ви ги представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Sandeco. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете Невоструга, веднаш до салонот за мебел Љачка. ArtWall – нова енергија во просторот. Вашите омилени зрнести и јаткасти производи, сушено овоше и здрава храна од брендот Бако во Охрид и Струга. Пробајте го и чоколадниот асортиман од наше производство, како и турската делиција Локумот.
Освен во нашите продавници, дел од палетата на производи од Бако можете да најдете во маркетите. Стокомак, Гега, Кам, Нето, Бабуш, Миса и други маркети. Вкус што не се заборава. Бако, во Охрид и Струга. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Grohe, Kolpasan, Ideal Standard, Roca, Unitas. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Супер понуда во Миса Маркети. Фери 800 мл 69 денари. Винчини Наполитан Вафлс 160 грама 17 денари. 7 Days Чоко Круасан 60 грама 23 денари. Ленор Спринг 930 мл 69 денари. Златиборски кашкавал 1 килограм 245 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса маркети. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Продолжува уништувањето на трската вдолж брегот на Охридското езеро. Последното опожарување на 10.000 метри квадратни трска во Калишта го вклучи алармот. Еколозите бараат казни за сторителите. Продолжува трендот на уништување на трската на брегот на Охридското езеро. Пред десетина денови во Струшко повторно беше опожарена голема површина. На потегот Струга Калишта изгореа 10.000 метри квадратни трска. Еколозите алармираат. Со години се деградира животната средина, а казни нема. Потребна е координација и заедничка соработка меѓу институциите за надминување на овој децениски проблем. Се узурпира обалава на Охридско езеро од страна на граѓаните. Сака да прават тука некакви објекти. Е, сега и тука, мислам, тоа е големата грешка. Ипак треба за нешто што треба да се преземе по големи аспект, треба најмногу да се коригира со музеот на Охрид, кој има негова должност да каже. А, мислам, а само инициативно граѓаните не би требало да посегнуваат никако да вршат оштитување на обалата на Охридското езеро. Палење, сечење, тампонирање, целосен еколошки геноцид, се уништуваат млестилиштата на краповидните риби, а птиците исчезнуваат, напуштајќи ги раздурнатите спалени гнезда. Еколозите алармираат со години, а надлежните најчесто велат трагаат по сторителите. Во тие телови на овие зони си живеат и животински и растителен свет, нормално, а во почетокот на литералната зона се стречава нарочно трската е тука, баш тука е од, мислам, се наоѓа, и таа има огромна улога од еколошки аспект, го заштитува езерото да не врши ерозија на обалата на самото езеро, затоа што имаме големи струени движења, нанос и све и други работи, да не се доаѓа до обалата, да не се тврат ерозија, да не се оштети обалата на Охридското езеро. Трската има таа огромна улога, и уште една улога на трската и при припаѓа, тука живее и животинскиот свет, нарочно лебедот, имате овој норот тука исто така,
и тука доаѓаат и ципринените риби, тоа се крапот, кленот, скобусот, моранецот. Кривичниот законник за недозволена крајбрежна трансформација и уништување предвидува и затворска казна од 3 месеци до 3 години. Во мај, лани само едно лице заработи кривична пријава за загрозување на животната средина за спалување на трска во Струшко калишта. Се одложува седницата на Советот на Обштина Охрид, која беше закажана за утре. Побарање на член на Советот на Обштина Охрид, кој е позитивен на COVID-19, како и поради неможност за одржување на седници со употреба на средства за електронска комуникација, седмата седница на Советот на Обштина Охрид се презакажува за ден 31 јануари, понеделник. Седницата ќе се одржи во големата сала на Обштина Охрид со почеток во 9 часот, информираа од локалната самоуправа. Синдикатите се подготвуваат за штрајк откако владата ја одложи средбата која требаше да се одржи денеска, а на која требаше да се разговара за зголемување на минималната плата. Сојузот на синдикати на Македонија соопшти дека денешната средба со владата на која требаше да се разговара за зголемување на минималната плата и за примена на законските измени за недела неработен ден е одложена за следната недела, односно за 31 јануари. Поради тоа, во петок ќе бидат свикани сите тела на Сојузот за да се активираат штрајкувачките одбори. На разочарување на работниците, средба меѓу владата и ССМ закажана за денес се одлага за 31 јануари годинава по барање на владата. ССМ после презентацијата на студијата за минимална плата во Република Северна Македонија и нејзините ефекти врз работењето на фирмите, изготвена од еминентни професори, во четврток продолжува со активностите и уште одма во петок ќе го свика председателството на ССМ, Советот на ССМ и регионалните синдикални представништва и канцеларии со една цел да се активираат штрајкувачките одбори и да се запазат постапките за штрајк, како и утврдување дата за подготовки за штрајк. Овие активности според Сојузот на синдикати се со една цел решавање на екзистенцијалните проблеми на работниците, зголемување на минималната плата на 18.000 денари, зголемување на останатите плати и утврдување на регресот за годишен одмор познат како К15 во јавниот сектор, согласно утврденото право на работниците во приватниот сектор. Оттаму бараат и продолжување на мерката за замрзнување на цените на основните прехранбени продукти и по 31 јануари до кога беше предвидено да важи оваа мерка. Минималната плата во моментов изнесува околу 15.200 денари, а според Сојузот на синдикати околу 110.000 вработени во земјава ја примаат оваа најниска плата. Според потрошувачката кошничка, пак што ја изработува ССМ, на едно четиричлено семејство во декември му биле потребни 35.000 денари. Ниту две минимални плати веќе не ги покриваат основните животни трошоци, посочуваат синдикалците. Охридските трговци не работат во недела. Инспекторите од трудовата и пазарната инспекција немаат напишано ниту една пријава или забрана за вршење на дејност поради прекршување на законските одредби. Во изминативе два викенди не се затекнати прекршоци ниту кај трговците на мало кои тргуваат со прехранбена стока. Охридските трговци се дисциплинирани и не работат во недела. Контролите на Државниот трудов инспекторат покажале дека охридските трговци го почитуваат новиот закон за работни односи. Пријави за прекршоци на законот за неработна недела нема и во кол центарот на инспекторатот каде што може да се дојавуваат вакви неправилности. Нема затекнати прекршувања ни од одредбите на законот за трговија, кои што се однесуваат на трговците на мало, кои тргуваат со прехранбена стока во нашиот район, а се во надлежност на Државниот пазарен инспекторат. Цветко Ристески, раководител на Државниот пазарен инспекторат, информира дека во нашиот град има 5 вакви објекти и инспекторите не затекнале прекршување на законските одредби по Законот за трговија од кога стапи на сила од 10 јануари. Трговците на мало, кои што вршат трговија на мало со прехранбени стоки, имаат право според член 25 од Законот за трговија во недела да работи само основачот на трговското друштво ДОЕЛ или трговец поединец, и тоа 8 часа во текот на денот недела.
А трговците кои вршат промет со непрехранбени стоки, како што се облека и други видови на непрехранбени стоки, на нив не им е дадена можност согласно овој член да вршат трговија на мало во недела. По изминатиот период, инспекторите имале надлежност да ги контролираат трговците на мало, дали го пријавуваат денот недела според законот за трговија, за кој имаат надлежност да изрекуваат прекршоци, а пак забраната за вршење на дејност е дадена на трудовиот инспекторат според законот за работни односи. Во изминативе две недели до трудовиот инспекторат пристигнале над 200 пријави со кои трговците ќе им исплаќаат 50% повисока дневница на работниците. Инспекторите ќе ги проверуваат исплатите во текот на месец февруари. Со цел развивање на услугите за долготрајна нега на стари лица и лица со попреченост од страна на квалификуван и професионален кадар, Црвен крст Охрид организира обука за негувател-негувателка на стари лица и лица со попречености. Охридскиот Црвен крст е овластена организација за спроведување на обуки за негувател или негувателка за помош и нега на стари лица и лица со попреченост во Охрид и Дебрца, согласно верификувана програма од страна на Центарот за образование на возрастните и Министерството за образование и наука. Обуката, која содржи теоретски и практичен дел, трае 3 месеци, а ќе се реализира во просториите на Црвен крст Охрид, прилагодени и опремени со потребната опрема и помагала и со почитување и примена на соодветните протоколи за заштита од COVID-19. Обуката ќе изведува наставен кадар едукатори, доктор по медицина, медицинска сестра, социјален работник и дефектолог, 5 дена во неделата. По успешно завршената обука, кандидатот се стекнува со соодветен меѓународно признат сертификат за негувател-негувателка за помош и нега на стари лица и лица со попреченост, информираат од Црвен крст Охрид. Заинтересираните кандидати на возраст од 18 до 60 години ќе можат да добијат повеќе информации и да искажат интерес за обуката со јавување на телефон или во просториите на Црвен крст Охрид, како и на имејл адресата ohrid@redcross.org.mk. Конкурсот за пријавување на кандидати за обука на негувател или негувателка за помош и нега на стари лица и лица со попреченост ќе биде отворен од денес до 4 февруари. Поскапуваат горивата, одлучи регулаторната комисија за енергетика. Малопродажните цени на бензините Евросупер БС95 и Евросупер БС98 на Евродизел и на екстра лесното масло за домакинство се зголемуваат за 2 динари по литар во однос на малопродажните цени утврдени минатата недела. Со ова, малопродажната цена на Евросупер БС95 изнесува 78,50 денари по литар, малопродажната цена на Евросупер БС98 изнесува 80,50 денари по литар, малопродажната цена на Евродизел изнесува 71 денар литар, новата цена на екстра лесното масло за домакинство изнесува 71 денар литар. Овие цени ќе важат од полнок вечерва и во наредните 7 дена. Се продолжува рокот за поднесување на ДДВ 04 пријава. Крајниот рок се продолжува за 3 работни дена, односно крајен рок за поднесување ќе се смета 28 јануари 2022 година. Како што соопшти Управата за јавни приходи, продолжувањето е согласно Законот за даночна постапка во услови на ограничени човечки и временски ресурси и намалени капацитети кај даночните обврзници, поради актуелната состојба со COVID-19, а со цел одбегнување на отежнато поднесување на даночни пријави преку системот Е-даноци. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. По сати Велика Британија најави заминување на дел од персоналот во амбасадата и зависни лица од Украина во потек кој Киев го нарече предвремен по неколку рунди неубедливи дипломатски разговори меѓу Вашингтон и Москва. Потикнати од трупањето 10.000 војници од страна на Русија во близина на границата во западниот сосед, Европската унија сепак сигнализираше дека не треба веднаш да се следат чекорите на сати Велика Британија, при што висок функционер на ЕУ порача дека нема потреба да се драматизира ситуацијата се додека продолжуваат дипломатските разговори говори со Русија. По соопштението на САД, Британското министерство за надворешни работи денес соопшти дека исто така повлекува дел од персоналот и нивните роднини од својата амбасада во Украина како одговор на растечката закана од Русија.
Во екот на вривањето на рекордите на ново заразени луѓе во светот, Светската здравствена организација ги повика сите земји да работат заедно за да се стави крај на пандемијата. Пандемијата сега е во својата трета година и ние сме во клучна пресвртница, изјави генералниот директор на СЗО Тедрос Аданом Гебриесус на заедничка пресконференција со германската министерка за развој Свенја Шулц. Тој ги повика сите земји во светот да работат заедно за да се стави крај на акутната фаза на пандемијата, наведувајќи дека сега ги имаат на располагање сите алати за тоа. Тој рече и дека Германија стана најголем донатор на СЗО, но не даде дополнителни детали. Во исто време, германскиот министер Шулц истакна дека главниот приоритет на Германија, која го презеде председавањето во G7 групата, е да се стави крај на пандемијата ширум светот и повика на масовно забрзување на глобалната кампања за вакцинација со цел да се постигне тоа. Со овој настан во Женева ќе започнат еднонеделните состаноци на извршниот одбор на СЗО, на кои ќе се разговара за клучните аспекти на иднината на Здравствената агенција на Обединетите нации и вториот мандат на Тедрос на чело на СЗО. Министерството за одбрана на Обединетите Арапски Емирати сообщи дека се уништени два проектили истрелани кон Абу Даби. Силите за воздушна одбрана на Обединетите Арапски Емирати пресретнале два проектили истрелани од бунтовниците Хуси од јеменското движење Ансар Алах кон главниот град Абу Даби, објави новинската агенција ВАМ, цитирајќи го Министерството за одбрана на Емиратите. Според Министерството, остатоци од проектилите паднале во неколку области на Емиратот Абу Даби без жртви или повредени. Холандските власти открија многу заразен вид птичји грип на една живинарска фарма поради што ќе бидат уништени 170 000 кокошки со цел да се спречи ширење на заразата, соопшти денес Министерството за земјоделство на оваа земја. Околните фарми во провинцијата Северна Холандија ќе бидат затворени додека се вршат тестови за вирусот H5N1 и додека не се утврди дали инфекцијата се проширила, се вели во соопштението на Министерството. Заврши првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што не следевте. Довидување.